Колешке, бидејќи не прозвавте ако малку размислувавте, еве сега малку размислив. Тоа што го направивме ние, тоа останало. Ништо во 3 години не е мрднато, ни милиметар. Освен од 380 стаса на 600 милиони евра, проектот што ние го реализиравме, го направивме и затоа луѓе во затвор се сега. За 380 во затвор се. Фамилии се уништени, затворени за ова. За 380 милиони евра. Нели беше најкриминален закон? За 5,5 милиони евра од километар. Сега за 12. Ние го донесовме, вие четири анекси, без тендер анекс. 200 милиони евра кеш. Можеби тие пари оделе и кај некој ваш сограѓанин, некаде во Струмица, некаде во Гевгелија, некаде во Прилеп. Тоа е логиката. Затоа вие треба да размислите. Како може ова да кошта се 10 милиони евра, а 5,5 беше криминал? Тоа треба да се размисли. Еве, јас размислив, стасавме до тука, до кај што стаса, 56% готов да биде автопатот. И толку. Вие ги смените реплика. И пенали плаќаме за експресниот пат Прилеп Градско. Пенали, шпанците ги збркавте, пријавија во амбасада. Благодарам. Кажа вчера колегата Димовски. Реплика, пратеникот Ацевски Костадин, повелете.